Прв ден од вонредната состојба, градот рече си празен. Главниот булевар, партизански одреди кои најчесто е во метеж, денес со по некое патничко и моторно возило и по некој велосипедист. Движејќи се во Правецкон центар, може да се забележи по некој пешак, а на автобуските постојки, едва е по некој граѓанин кој чека автобус. Попатно забележавме и градежни работници, како и малолетни лица кои питачат. Движејќи се по мостот Гоце Делчев, стигнавме до Жена парк, каде најчесто се собираат граѓаните. Денес, рече си празен, тие што ги анкетиравме, ја поздравија одлуката за вонредната состојба и сметаат дека ако треба да се воведат и по-ригорозни мерки. Треба ние да се придржиме на тие мерки што ги дава државата. Вонредната состојба требаше одамна да биде, од прв ден кога слушнаме дека укина бина ова болест. Јас се надевам дека владата и натаму ќе продолжи со вакви мерки, дека нема да има поскапување, не велам сега во овој период, него за 3-4 месеца, можда малку и подолго. Одлично да ви кажам, требаше и порано. Во обиколка на неколку пазари денеска, сликата малку поинаква од вообичаено. Намален број на пазарджино и на потрошувачи, како показател на почитување на мерките. Пазарджиите велат дел на цените на производите се повисоки, додека други исти со оглед на ситуацијата во која се наоѓа државата. Граѓаните кои што ги анкетиравме, дел велат дека цените се повисоки, а додека за други се исти и стандардни. А каква е состојбата на пазарите во однос на цените? Зголемени се малце. На пазарите, да. У трговија, по овие за прехрана, не. Нема покачување вака, добро се движи. Цените остануваат исти, дури гледаме да се намалат цените. Нема ништо покачено, пониски се цените. Ете, марулата е 10 денари 15, а беше 20. Цените се малку по-големи него обично, али не зависи од нас, то зависи од на големо што зимаме. Нашите производи македонските не се. Кромиче 10, лукче 20, марула 20, роткица 10-15. Останативе производи за која сума сте под? Они се, да кажеме, джумбер, јас го взимав 150, сега е 300. Пред маркетите забележавме неколку граѓани кои чекаат во ред за да влезат и да ги набават потребните намирници. Движејќи се кон општина Аеродром, попатно можевме да забележиме редуциран сообраќај. Граѓаните велат тоа е како одрас на почитување на мерките. Младите пак ја поздравуваат одлуката да се затворат кафичите за да седат дома. Многу ретко излегувам денеска прв пат после 4 дена. И да, паметно е да се затворат кафичите. Нема потреба моментално да се отворени, зашто реално за безбедноста на сите. Значи, ако тоа дека влада добро се грижи за граѓаните. Дел од граѓаните пак излегле да ги прочитаат последните печатени информации, додека други на кејот на реката Вардар го искористиле денот за спортско-рекреативни моменти. Со тие со кои поразговаравме велат и излегле за да одржат ментално и физичко здравје.